После три и пол децении, името Сангјонг, кое сега предизвикува болни асоцијации, ќе замине во историјата. Теренскиот специјалист ќе го зеде називот КГ Мобилити. Планиран датум за старт на новото име е март годинава, кога ќе се започне со ревитализирање на лошиот имиџ стекнат заради неликвидноста. Проектот вклучува и целосно нов корпоративен идентитет и друго лого на марката, со што новиот Сангјонг ќе може да се позиционира како давател на услуги од мобилноста. Меѓу другото, идеја е, освен класичната продажба на возила, тие да се изнајмуваат со претплата. Одлуката за промена на името допрва треба да биде одобрена на Генералното собрание на компанијата, што се смета за формалност.